Итна исплата на 3 денари за предадени килограм арпа во 2022. Во спротивно блокадите на регионалниот пат Штип-Кочани повторно ќе се активираат. Децидни се оризопроизводителите. Најавите за нови протести следуваат, откако како што велат, власта не си остана на зборот и парите од интервентната мерка не легнаа на нивните сметки, како што им било ветено до 31 март. Дополнителни 3 динара од ковид мерката. Значи по кантарна белешка, колку предадено, толку треба да се плати. За жал, една влага 15 јануар, 15 февруар, 31 март, за жал, од сето тоа нема ништо. Тие 3 динара во овој момент се толку неопходни за да можеме нормално да завршиме припремата за ситбата на ориз. Во меѓувреме земјоделците почнаа со подготовките на нивите. Првичните планови се намалување на површините за 1000 хектари. Тоа значи дека поради сушниот период со ориз ќе бидат посејани 2500 хектари, информираат од Водостопанство Брегалница. Промена на ситуацијата ќе има доколку зачестат врнежите од дожд. Брана Калиманци е полупразна и во моментот во неја акумулирано 81 милион метри кубни вода, што е за 35% помалку од лани. Но не само водата, проблем за оризопроизводителите е и високата цена на репроматеријалите и производната цена. Пред ситбата да се утврде оправдана економска цена, значи производна цена и економска цена. Што значи тоа? Тоа значи следното. Ако е 30 динара, значи производната цена, 40% плюс на тоа да диеме пари за репродукција и за живот. Според планот на Водостопанство со испуст на проточните води во одредени места за наводнување на оризовите полиња се планира да се стартува од 5 до 8 април, а до крајот на месецот да се активира и водата од хидросистемот, но тоа ќе зависи од временските услови. Идентична ситуација во браната Калиманци имаше и во 2017-та, кога поради екстремно сушната година беа направени големи рестрикции на оризовите површини.